Ви посакувам добра вечер во саботното издание на Дневникот на Телевизија Плюс за 15 јануари. Ова се настаните на денот. 11 деца од јасли и 2 вработени во изолација. Поставени контейнери во приградските населби. 70 милиони денари за североисточниот регион. Поради вработена позитивна на коронавирусот, 11 дечиња од јасли и уште една воспитувачка од истата група во објектот Пчелка се во изолација. Надлежните посочуваат дека освен неколку вработени од почетокот на пандемијата, немало заболени деца. Од вкупниот број на вработени во градинката Ангел Шајче, вакцинирани се околу 74%. Една група јасли од објектот Пчелка на детската градинка Ангел Шајче е во изолација поради вработена која е позитивна на коронавирусот, информира директорката Марина Алексовска. Во градинката од почетокот на пандемијата се работи согласно протоколите и досега нема заболено дете од вирусот COVID-19, посочува Алексовска. Состојбата со дечињата е добра. Немаме никакви проблеми, значи никакви појави кај децата од овој сој на Омикрон или Делта, независно од коронавирус. Меѓутоа, имаме една колешка од јасли, од објектот Пчелка, така да и другата колешка, бидејќи е невакцинирана, мора да оди во согласно протоколите во изолација и во моментот 11 деца се во изолација поради вработените. А досега немаме од страна, значи, да имаме некој случај кај деца, не. Кај децата немавме, меѓутоа имавме кај од на месец така по некоја вработена ќе се јави дека е позитивна и така да согласно протоколите и согласно договорот со Центарот за јавно здравје ние секогаш постапуваме. Родителите се мислам има некоја реакција од родители за тоа што нивните деца мора да одат во изолација. Им се издаваат решенија, меѓутоа имаат и барања да им се издаде потврда дека нивното дете во моментот е во изолација од страна на нашата установа. Ние секогаш сме отворени и секогаш не ни е проблем да дадеме една таква потврда дека поради изолиран случај, ние мораме целата група да ја ставиме во изолација. А исто така, на дневна основа, го информираме и Министерството за труд и социјална политика, значи за бројната состојба, дали има заразени, дали не, секој ден од самиот почеток. Над 70% од вработените во градинката се вакцинирани, а останатите досега не се вакцинирале поради одредени оправдани причини, велат надлежните, надевајки се дека во најскоро време и тие ќе се вакцинираат. Почна реконструкцијата на основното училиште Карпош во селото Уминдол, соопштија денеска надлежните. Реконструкцијата опфаќа замена на покривот, објектот ќе добие нова енергетски ефикасна фасада, се менуваат подовите, вратите и прозорците, инсталација на парно грејење, адаптација на санитарни јазли и пристапни рампи за ученици со попреченост, а се организира и адаптира училишниот простор. Воедно реконструкцијата опфаќа нова инсталација и нова водоводна мрежа. Предходно представниците од училиштето, Министерството за образование и наука и секторот за образование при општина Куманово ги потпишаа договорите за почнување на реконструкцијата која се реализира преку проектот реконструкција на училишни објекти на основни и средни училишта со поддршка на општината. Во ова училиште настава на македонски јазик следат 131 ученик од прво до девето одделение. Училиштето има и едно подрачно училиште во соседното село Љубодрак. Наставата се изведува во две смени. Од неодамна воведен е втор изборен јазик српски, кога следат учениците од училиштето од двете села во Кумановско. Поставени се контейнери на видни локации во неколку приградски населби за да можат граѓаните кои што живеат на потесни улички да го изнесуваат сметот. Екипите на јавното предпријатие Чисто да и зеленило најчесто не влегуваат во тесните улици да го собираат сметот, бидејќи предпријатието располага со мал број на помали камиони кои што често не се во исправна состојба. Проблемот ќе се решава преку нов оперативен план за изнесување и управување со отпадот.
Јавното предпријатие Чистота и зеленило постави контейнери во делот при градските населби и селата за собирање на смет, информираат надлежните од предпријатието. Граѓаните ќе може да го остават сметот во контейнерите на видни локации, а екипите на предпријатието ќе го изнесуваат. Поради пречките за влез во помалите тесни улици, ние такви локации имаме на некои 7-8 места. Тоа се претежно приградски населби или села. 5 или 6 од нив веќе се уредени, например во Лопате, Романовце, Черкези, дел од Бабендол, имаме поставено железничка станица, имаме поставено контейнери, каде што граѓаните може да го фрлат отпад во самите контейнери, а јавното предпријатие го собира отпадот само тие контейнери. Меѓутоа имаме проблем со просторни услови онаму каде што не можеме да поставиме контейнери, имаме сериозен проблем со населба Јане Сандански или како ние што го нарекуваме Бабен дол, поради тешко проодни улички, на неа се во состојба често камионите да влегуваат или при влез и доколку се имаат поголем товар, тешко излегуваат од тие тесни улички и настануваат до дополнителни дефекти на самите возила. Бараме начин како можеме или некоја локација да поставиме дополнителни садови или контейнери за смет, меѓутоа има сериозен проблем, бидејќи нема изградено тротоари, непристапни патеви и самите контейнери ќе представуваат дополнителна пречка во одвивање на сообраќајот и движење на самите пешаци во тие населби, меѓутоа ќе работиме на солуција во нареден период како и тоа да го надминеме. Проблемот со изнесување на смет во приградските населби ќе се решава преку нов оперативен план за изнесување и управување со отпадот. За жал, јавното предпријатие располага со помал број на помали камиони кои што влегуваат во тесни улици и во текот на минатиот месец имавме дефект на два камиона на кои што уште работиме. При краја постапката за набавка на делови за тие две помали возила, каде што ќе може да влегуваат во потесни улици. Онаму каде што се влегува со поголеми камиони, немаме сега за сега проблеми, немаме поплаки од граѓаните. Се додека дозволуваат условите за влез во помалите улички и тесните сокаци, јавното предпријатие ќе врши безпрекино услугата, меѓутоа доколку имаме поголеми врнежи од снег, поголеми количини на снег или лед, каде што нема да бидат во можност да влегуваат камионите, поради оправдани причини, може повторно да дојде до застој. Обично се работи за приградските населби, каде што тесните улици не се во надлежност на одржување на Општина Куманово, не се во програмата за одржување тие помали улички. Тука настанува тој проблем, каде што возачите и екипите кои што го изнесуваат сметот не можат да влегуваат во тие тесни улици. Во централното градско подрашје пак по поставувањето на полуподземните контейнери во значителна мера е решено изнесувањето на сметот. На подрачјето на Куманово за 2021 година се евидентирани 42 сообраќени незгоди со тешки телесни повреди, 203 со телесни повреди, 140 со материјална штета. Што се однесува до бројот на загинатите во сообраќени несреќи во 2021 година, споредбено со предходната 2020, се бележи намалување за 25%, соопшти СВР Куманово. Надлежните апелираат до граѓаните да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи за да ја зголемиме безбедноста во сообраќајот. Офроуд Куманово организира еднодневно зимско караванско возење што ќе се одржи на 22 месецов со почеток во 9 часот. Како што информираат организаторите, возењето ќе биде од слободен карактер и без котизација, спонзорства и организации. Рутата за возење ќе биде одредена последните денови во зависност од временските услови. Заинтересираните учесници треба да пристигнат на Туша Петрол во селото Војник најдоцна до 8 часот за доделување на редни броеви. Со околу 30 милиони денари ќе биде реализиран проектот «Подобрување на инфраструктурата за развој на алтернативни форми на туризам, спорт и животна средина во Куманово». Над 70 милиони денари одобри Националниот совет на владата за регионален развој на општините во североисточниот плански регион.
Над 70 милиони денари одобри Националниот совет на владата за регионален развој на општините во североисточниот плански регион Куманово, Липково, Старо Нагоричане, Крива Паланка, Ранковци и Кратово, соопштија надлежните. Центарот за развој на североисточниот плански регион аплицираше до бирото за рамномерен регионален развој за повеќе проекти кои се одобрени и се очекува да се реализираат до крајот на годинава. За Куманово одвоени се околу 30 милиони денари. За Куманово одобрен е проектот «Подобрување на инфраструктурата за развој на алтернативни форми на туризам, спорт и животна средина», во кој влегуваат повеќе активности, меѓу нив изградба на смарт парк во градскиот парк, реконструкција на трибините во спортската сала, набавка на полуподземни контейнери за чистота и зеленила, набавка на возила за смет, алат и други материјали за ова предпријатие и изградба на термоенергетска фасада на училишниот објект на браќа Миладиновци во близина на Соколана, изјави Влади Мир Павловски од Центарот за развој на североисточниот плански регион. Липково доби 17 милиони денари за изградба на локален пат во селото Отлја во должина од 1981 метар и изградба на пат во селото Виштица во должина од 410 метри. За општина Старо Нагоричане одобрени се проекти во вредност од 7 милиони денари и се однесуваат на изградба на патот Попчевци-Богдановци во должина од 945 метри и реконструкција на зградата на општината. Кумановската ракометарка Александра Боризовска потпиша договор со ракометниот клуб ПАОК од Грција. Ова ќе биде втор странски предизвик за кариерата на Боризовска, која повеќе години беше капитен на женскиот ракометен клуб Куманово и каде заедно со останатите минатата сезона го освоија домашното првенство и победија во Купот на Македонија. Младата кумановска ракометарка летово потпиша за УМАК. 26-годишната Боризовска настапува и за женската репрезентација на Македонија. Во продолжение, актуелностите од Македонија. На Скопскиот аеродром вчера пристигна група од 67 бегалци од Афганистан, вработени во организациите Национален демократски институт и Национална фондација за демократија и членови на нивните семејства, информираат од владата. Во владиното соопштение се нагласува дека Македонија ќе им обезбеди привремен престој на овие лица до нивното заминување во трета држава. Ова е дел од меѓународната операција за помош на демократското афганистанско население кое е во опасност од талибанските власти, посочува од владата и додаваа дека цивилите ќе бидат привремено сместени во Скопје, а трошоците во целост се покриени од меѓународни организации. Во државата во моментот престојуваат 579 афганистански граѓани, на кои институциите им ја даваат потребната поддршка и помош. Од земјава досега заминаа 141 лице, на кои траен престој им обезбедија повеќе држави во светот. Министерот за правда Бојан Маричич со слоганот «Има решение» го најави почетокот на кампањата за промоција на медиацијата како алтернативен начин за решавање на споровите и подигнување на свеста кај граѓаните за придобивките од нејзината примена. Алтернативното решавање спорови преку медиација е голем чекор напред не само во насока на забрзување и ефикасност на решавањето спорови, туку и во насока на помодерно решавање на споровите воопшто. Од решавањето на споровите по пат на преговори корист имаат не само поединците, туку и општеството во целост, рече Маричич. Министерот ја истакна важноста на медиацијата и позитивните ефекти од нејзината примена. Потенцира дека овој начин на вонсудско решавање спорови е поедноставен, трае пократко, чини помалку до врливе и без негативни ефекти. Тој во своето обраќање рече и дека со користење на медиацијата се намалува бројот на судски предмети и се отвора простор судовите уште поефикасно и ефективно да си ја извршуваат својата функција. Председателот на СДСМ и мандатар за состав на новата влада во своето експозе пред пратениците во собранието порача дека новата влада има јасен и остварлив план за соочување со економската и енергетската криза и надминување на негативните последици. Уште на почетокот на мандатот владата ќе направи интервентен план за поддршка на населението и стопанството за справување со последиците од енергетската криза. Ова ќе биде направено со цел ублажување на негативните ефекти врз цените и заштита на граѓаните од ценовни шокови,
порача Димитар Ковачевски. Председателот Ковачевски се осврна и на мерките што новата влада ќе ги преземе во делот на енергетиката со цел да се зголеми производството од домашните капацитети за да се намали потребата од увоз на скапа електрична енергија. Владата ќе спроведе стратегија која на краток, среден и долг рок ќе обезбеди сигурност со снабдувањето на енергенци и одржливост на енергетскиот систем. Фокусот на обновливите извори на енергија и ефикасното искористување на расположивите природни ресурси, како што се сонцето, ветерот и водата, представуваат основа на македонската енергетска револуција. Зголемување на домашното производство на електрична енергија преку инвестиции во нови зелени енергетски инфраструктурни проекти е вистинскиот пат кон обезбедување на енергетската независност на Македонија. Во овој контекст, заштита на животната средина останува врвен приоритет, бидејќи тоа значи обезбедување на здрава и сигурна иднина на следните генерации, заклучи Ковачевски. Во текот на вчерашниот ден, Министерството за внатрешни работи спроведе зајакната акцијска контрола на територијата на Македонија за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 135 возачи. Од нив, 8 возила се движеле со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното, а едно возило се движело со дури над 70 км на час повеќе од дозволената брзина. При тоа 62 возачи ја пречекориле брзината во населено место, а 73 надвор од населено место, соопшти МВР. Времето денеска во Куманово беше сончево со максимална температура од 4 степени Целзиусови и минимална која беше 3 степени под нулата. И за утре метеоролозите најавуваат сончево време со температура која ќе се движи во интервал од минус 6 до 2 степени Целзиусови. Со најновите информации од градот повторно се гледаме од понеделник. Имајте пријатен викенд.